кои се вашите препораки, што е она што треба да се направи за да не се доведеме во ситуација тие луѓе, тие граѓани да не може да го остварат поради вакви нели работи да не може да се го остварат своето гласачко право. Ние имавме некоја општа препорака во оваа насока и генерално во насока на изборите, без разлика дали станува збор за препораки во индивидуално мислење или општа препорака, модус операндито како да се реши проблемот го оставаме на потенцијално, т.е. утврдениот дискриминатор во случај Државната изборна комисија. Даваме некакви општи насоки што треба да биде обезбедено. Тоа значи дека до и во избирачките места мора да има пристапност, дали тоа ќе биде направено со соодветно приспособување или слично. Мора да има разбирливи материјали кои што ќе бидат пристапни за сите гласачи и мора да се овозможи гласачите кои што имаат физичка и сензорна попреченост да може тоа право да го остварат достоинствено на еднаква основа со другите. Тоа не подразбира вие да обезбедите гласачко место каде што ќе имате доволно широк параван да влезе човек со количка во параванот, меѓутоа гласачкото место да се наоѓа на првиот или вториот спрат и да немате лифт таму. Џабе вие сте обезбедиле параван, доколку нема да кажеме лифт или можност достоинствено лицето кој што се наоѓа во инвалидска количка да се качи до тој спрат, или не знам, за лицата кои што имаат сензорна попреченост да се, да кажеме, испочитува на право на тајност на гласање, затоа што добар дел од лицата со сензорна попреченост не знаат Браево писмо, а доколку не може да гласат на формулар со Браево писмо, на гласачко личи со Браево писмо, гласат со придружник што представува прекршување на нивното право на тајност на гласање. Така што не можеме ние многу поконкретно тука да дадеме препораки, кажуваме што треба да се коригира, меѓутоа модус операнди тоа секогаш го ставаме на органот кој што треба да ги спроведе изборите, кој што многу подобро ќе најде решение од нас, а тоа е Државната изборна комисија.